Здраво, здраво. Ведив дека ќе направам уште една лекција од првата тема од книгата Шрите, во која што ќе ги опфатам непознатите зборови. Овие зборови се за сите оние кои што започнуваат да учат А1. И вака, и во минатата лекција, сега ќе ги повториме, прашалните зборчиња. Првото прашално зборче беше Веа. Кој? Вас? Што? Ви? Како? Варум? Зошто? Ван? Кога? Вохин? На каде? Вохеа? Од каде? Забележувате дека W се чита како В, E и Р на крај како А. Вохеа? Вен? Кого? Вифил? Значи, за разлика од тоа што W го читаме како В, В го читаме како Ф. Ви? Фил? И? Па после него кога стои Е се чита долго И. Ви? Вифил? Кој, која, кој, кој е? Велхе? Во значи каде? Во минатата лекција ги имавме и сега мало повторување Guten Morgen, добро утро. Добар ден беше Guten Tag. Зборчето так или ден го имате и во деновите. Guten Abend, добра вечер. Guten Nacht, добра ноќ. Hallo, беше здраво. И тука го имавме Auf Wiedersehen. Довидување. Чус, беше чао. Исто така во првата лекција од Шрите единица имате и други непознати зборови. Тука, значи, го среќавам изборот Зен, што значи гледа. Das Foto, слика. Мисли, на германски е meinen. Passieren, се случува. Sprechen, зборува. Тоа е како глагол. А со определениот член di, die Sprache, значи јазик, die Sprache. Имаме der, машки род, die, женски род и das, среден род. Hören, слуша. Умлаут о се чита како ю. Hören, слуша. Тука ги имавме и прашалните реченици Wer ist das? Кој е ова? И одговорот беше Das ist, ова е. Понатаму го имавме и глаголот Sagen, што значи кажува или вели. Sagen. С на почеток се чита како З. Sagen. Барем на мене еден од потешките зборови за изговарање на почеток ми беше Entschuldigung. Тоа значи извинете. Entschuldigung. Herzlich значи срдечно. Willkommen, добре дојде. Во комбинација може да бидат Herzlich willkommen, срдечно добре дојде. Потоа имавме Vielen Dank, голема благодарност. Die Frau, господја. Der Herr, господин. Die Damen, дами. Die Herren, господа. Потоа, продолжуваме понатаму. Данке, само не би го кажав, значи фала и благодарам. Freut mich, мило ми е. Das Gespräch, разговор. Das Bild, слика. Штрасе веќе ви е познато, улица. Leben, живее. Тука го имавме и Wohnen, што значи живее или станува, каде се наоѓате со стан. Kommen, доаѓа. Machen, прави. Studieren, студира. Schreiben, пишува.
Либен сака. Фраген прашува. Хюрен слуша. Лернен учи. Спелува букштабиен. Сигурно се услушнале веќе тут ми е лајт, жал ми е, тут ми е лајт. Да, значи тука. Додека таму значи дорт, таму. Нихт, не. Хија тука. Деа фамилијен наме, презиме. Деа фоанаме, име. Град на германски е Диштат. Број на куќа. Ди хаус нума. Поштански број. Ди пост лајцал. Ди пост лајцал. Поштански број. Дас ланд. Земја. Кута есен јаде. Лезен чита. Хелфен помага. Немен зема. Гебен дава. Трефен сретнува, се среќава со некого. Верфен фрла. Штербен умира. Штелен краде. Месен мери. Нуа само. Аба, значи ама или но. Аух, исто така. Унт на почеток на реченица се преведува како а, додека во средина на реченицата значи и. Ист е, зин се, зајн сум и хабен значи има. Тоа беа поголемиот дел од зборовите кои што можете да ги сретнете во првата лекција од книгата Шрите 1. Се надавам дека и овие зборови ќе ви помогнат во изучување на германскиот јазик. Ве поздравувам и ви посакувам се најдобро. Чус!